протести и афери борба за пристап до лекови и терапии. Тешка година за пациентите со диабетес, цистична фиброза и карцином, но тешка и за делот здравствените работници кои го кренаа својот глас за своите права. Годинава завршува без епилог за скандалот со Универзитетската клиника за онкологија, кој предизвика низа протести кај граѓаните, со барања за одговори и одговорност. Сиов овој молк од страна на владата и надлежните институции укажа на тоа дека се вмешани највисоките структури. Имаме милион прашања на кои што не можеме да си дадеме одговор и реално одговорно бараме да ова се разреши најскоро што може. Дали кои какви малверзации правил со терапиите за најтешко болните? Обвинителството и поричи се 4 месеци од отворањето на предистрагата не даде одговори за јавноста. Предметот онкологија се води темелно и стручно и ќе дојде до вистината без разлика на некои обиди за обструкции. Ниту пратениците во анкетната комисија не смогнаа сили да донесат заеднички заклучоци за утврдување на евентуална политичка одговорност. Наместо тоа, комисијата се претвори во бојно поле помеѓу власта и опозицијата. Ова е класично злоупотреба на анкетната комисија и на пациентите, кои ќе изгубиме живот. Онколошките пациенти останаа разочарани и изгубија надеж за брза разрешница. А и покрај тешката здравствена состојба, пациентите со цистична фиброза пак со месеци излегуваа на улица барајки да се обезбеди лекот Трикафта. Крајот од годинава сепак го дочекаа со позитивни вести. За нас ова е многу голем ден. Е ден кој што го мислевме, разговаравме за него и мечтаевме. Сите овие месеци, па и години уназад, кога слушнавме дека постои нешто кое што е лек за оваа болест. Тешка година и за пациентите со диабетес кои со месеци немаа ленти и глукомери и меѓусебно си позаимуваа за да ја контролираат здравствената состојба. Низа протести кои одвај резултираа со решенија. Години минуваме низ голгота, делумно ради самата состојба која бара 24-часовно родителско внимание, но најмногу ради системскиот хаос. Протестира и дел од здравствените работници кои со години работат со договор на дело без здравствено и пензиско осигурување и за минимална плата. Немаме ниту здравствено, ниту пензиско, ниту право на боледување, ниту право на одмор. Значи немаме практички никакво право. А здравството доби нов министер, четврти поред во изминативе 6 години. Фатмир Меджити седна во министерската фотелја со големи амбиции и најави за реформи на системот, а како што самиот се пофали со неколку одржани лекции за неговите владини колеги. И на вистина им држев едно предавање убаво како што држиме ние лекарите во медицински факултет, за да им кажеме на сите во влада дека здравството е сензитивна работа, на крај на денот сите не еден ден ќе бидеме пациенти. Еден директор на Скопскиот клинички центар, решавање на сообраќајниот хаос, нови лекови на позитивната листа. Ова се само дел од ветувањата во секојдневните изјави на Меджити во изминативе 10 месеци, а новиот клинички центар пак и натаму останува само во најава.